Примената на името и терминологиите за внатрешна употреба ќе бидат согласно договорот, при што за сите официјални документи и материјали на јавната администрација за меѓународна употреба и за документите кои можат да се користат и надвор од државата, прилагодувањето треба да се изврши во рок од 5 години по влегување во сила на уставните амандмани. Документите кои се исклучиво за внатрешна употреба ќе се прилагодат на усвоените амандмани при отварањето на секое поглавие на релевантната област во преговорите со Европската Унија и ќе биде финализирано во рок од 5 години од тогаш.